Инвестирањето е повеќе од избор на акции што изгледаат интересно. Тоа е еден процес кој што започнува со разбирање на вашите финансиски цели, ризик и временскиот хоризонт. Изборот на инвестиции не се базира на интуиција или на линијата на графикот, туку баш напротив, на темелна анализа на фундаментите на компанијата во која што се инвестира, разбирање на финансиските извештаи, бизнис моделите и долгорочните перспективи на самиот бизнис. Тука доаѓа до значење всушност улогата на портфолио менаџерите, кои што прават не само анализи на компаниите и соодветно комбинирање на тие компании во едно портфолио, туку внимаваат и на ризиците, но и исто така на важни детали како на пример трансакциски трошоци, соодветно даночно пријавување и целосно усогласеност со регулативите. И сето тоа всушност е дел од една поголема слика, а тоа е да се инвестира со јасна стратегија, информирано и одговорно.